Македонче, каде се спремаш? Борба те чека, борба за слобода. Вистина е дека 11 октомври е значаен празник за Македонија, познат како Ден на народното востание. Вистина е дека овој ден се одбележува во чест на борбата на македонскиот народ против окупаторите за слобода и независност. Вистина е дека во 1941 година македонците започнале организирана борба, што го означило почетокот на антифашистичкото движење во регионот. Вистина е дека овој празник носи со себе сеќавање на храброста и жртвите на оние кои се бореле за правата и слободата на својот народ. Вистина е дека Денот на народното востание е прилика да се оддаде почит на хероите и борците, кои оставија длабок траг во историјата на Македонија. Вистина е дека тие се водечките фигури кои помогнале во создавањето на современата македонска држава. Вистина е дека 11 октомври е ден кога македонците не само што се потсетуваат на својата историја, туку и на значењето на колективната свест и отпорот. Вистина е дека овој празник служи за поттикнување на заедничкиот дух и истрајноста во борбата за правата на сите граѓани. Вистина е дека во овој ден заедничките вредности на слобода и правичност се повторно истакнати и потврдени. Вистина е дека во чест на овој празник се организираат различни активности, манифестации и настани кои го поттикнуваат чувството на национална гордост. Вистина е дека локалните заедници, училиштата и културните институции учествуваат во одбележувањето на овој важен ден, создавајќи настани кои ја истакнуваат историската и културната вредност на народното востание. Вистина е дека со овие активности, новите генерации се поттикнуваат да ја ценат својата историја и да ја носат традицијата напред. Вистина е дека Денот на народното востание е не само историски настан, туку и важен дел од македонската идентитетска свест. Вистина е дека овој празник ни потсетува на важноста на единството и солидарноста во борбата за иднината, за подобар живот и општество. Вистина е дека 11 октомври ќе продолжи да биде символ на храброста и стремежот на македонскиот народ за слобода и независност. Компанијата Doxstam Service, основана во 2015 година, во 2020 година се спои со шведската компанија Alit International, што требаше да донесе поблиска соработка и нови проекти. Сепак, неисполнувањето на договорените исплати по аквизицијата создаде предизвици за македонската компанија. Основачот Глигор Дачевски изразува загриженост за непреченото функционирање на компанијата и работата со клиентите. Додека се очекуваше раст и развој по спојувањето, Doxstam се соочува со сериозни финансиски проблеми. Преговорите за дополнителни инвестиции од Alit не успеа, што доведе до одлука на Глигор да го забрза процесот на решавање на ситуацијата. Ова искуство потврдува дека аквизициите не се секогаш пат до успех и леснотија за основачите. Магазинот Храна и патување го прогласи Берлин за град на годината благодарение на неговата богата гастрономска понуда, победувајќи ги Бордо, Кейптаун, Сеул и други. Буркард Кикер од посетете го Берлин изрази задоволство, нагласувајќи дека храната стана важен фактор за патување. По падот на берлинскиот дид, градот се етаблирал како гурманска метропола со бројни ресторани, вклучувајќи ги оние во поранешните источни области. Исто така, Јужна Африка е прогласена за топ дестинација за долги патувања, додека Шпанија за кратки патувања. Работата е клучен аспект во остварувањето на човечкиот потенцијал и обезбедувањето средства за живот. Сепак, не сите работни места го поддржуваат менталното здравје на поединците. Проблеми како вознемирувањето и мобингот на работното место стануваат се поизразени, што може да доведе до сериозни здравствени последици. Мобингот вклучува малтретирање во форма на исклучување, принуда, понижување и емоционална злоупотреба, а погодува приближно 1 од 3 вработени, со поголем број жртви меѓу жените. Универзитетската клиника за психијатрија Скопје ќе го одбележи Светскиот ден на менталното здравје 2024 на плоштадот Македонија, со цел да се подигне јавната свест за важноста на менталното здравје во работната средина. Изборот на паметен телефон во голема мера зависи од лични преференци, а на пазарот доминираат оперативните системи Android и iPhone. Иако и двата типа уреди нудат напреден хардвер и квалитетни камери, iPhone се перципираат како статусен символ. Неодамна едно истражување покажува дека 52% од корисниците на Android се чувствуваат исмејувани од сопствениците на iPhone. Околу 30% од нив размислуваат да преминат на iPhone поради притисокот од околината, а 23% од испитаниците сметаат дека типот на телефон може да влијае на нивниот љубовен живот. Министерството за правда на САД исто така истакна дека зелените балони при испраќање пораки се причина за стигматизација на корисниците на Android. На северот на Перу, археолозите открија локација со остатоци од околу 40 деца, за кои се верува дека биле жртвувани пред повеќе од 600 години. Локацијата, која припаѓа на културата Чем, покажува и сеченици на градната коска и ребрата на децата, а пронајдени се и останки на 2 возрасни и 2 лами.
Според археологот Џулио Асенцио, жртвувањето на деца било практикувано за да се придобијат наклонетоста на боговите, особено по обилни дождови и поплави. Оваа култура доминирала во регионот од 8 до крајот на 15 век и била освоена од инките неколку децении подоцна. Откритието е дополнување на претходните наоди, вклучувајќи место за масовно жртвување со 140 скелети на деца и стотици лами. Според истражувањето на британската добротворна организација Мари Кири, песните My Way на Френк Синатра и Hey Judy на Битлз се меѓу најчесто избраните од неизлечиво болните во Обединетото кралство како музика за крај на животот. Анкетата покажала дека 84% од анкетираните сметаат дека музиката ги опушта и смирува нивните сакани, додека 60% потврдиле дека им помага во намалување на анксиозноста. На листата се најдоа и I Will Always Love You од Витни Хјустон, Simply the Best од Тина Тарнер, Over the Rainbow од Џуди Гарланд, како и Angels од Роби Вилијамс и Beautiful од Кристина Агилера. Стиловите на фармерки можат да се менуваат, но сината боја останува константна во текот на децениите. Сината е стандардна боја за фармерки, откако Леви Штраус ги патентирал работните панталони во 1873 година. Штраус, баварски трговец во Сан Франциско, заедно со кројачот Џејкоб Дејвис, патентирал фармерки со бакарни копчиња, кои брзо станаа популарни меѓу работниците и земјоделците.